кои се бенефитите од онлайн учењето? Онлайн учењето всушност овозможува да се надминат просторот и времето кои што некогаш се појавуваат како пречка во учењето, односно еден од најголемите предизвици на образованието глобално денеска и веќе подолг период е да се направи едно достапно образование, првенствено да се направи достапно квалитетно образование за сите, така што во одредени ситуации кога нели физичкиот простор или времето оневозможува да се следи настава во живо, онлайн образованието е соодветна, да кажам, алтернатива за тоа да се продолжи со едукација, се продолжи со квалитетна едукација. Е, сега треба да се има предвид дека онлайн образованието всушност си има собствени предизвици, првенствено затоа што не може секогаш да ја овозможи комплетната динамика што ја овозможува учењето во живо. Така што сите оние кои што спроведуваат образование онлайн мора да се свесни дека мора да ги користат сите алатки кои што им се на располагање, едноставно да може да ги надминат сите овие предизвици. Добрата работа е што изминатите години онлайн образованието се повеќе и повеќе се развиваше, поготово тоа како еден тип на катализатор делуваше оваа пандемија која што нели овозможи се повеќе образовни институции да се префрлаат онлайн, да изноѓаат решенија како што и софтверските компании да изноѓаат апликативни решенија за успешно спроведување на онлайн наставата. Така што имаме голем број навадки, секој кој што се стреми да нели овозможи онлайн образование треба да е свесен дека мора да се потпре на голем број на нови технологии, алатки кои што ќе овозможат токму тоа надминување на оној предизвик со овозможување на соодветна динамика и трансфер на знаење кој што е некогаш специфичен за предавањето во живот. Друг исто така предизвик е вниманието на учесниците, така што со помош на овие алатки и други техники и методологии кои што нели се развиваат допрва, бидејќи ова е едно ново подрачје, не само кај нас, туку и глобално, еден нов предизвик да кажам, едноставно мора да се знае дека треба да се внимава многу во методологијата затоа што нели вниманието или обсегот на внимание на учесниците онлайн знае многу порапидно да падне надоле од што нели во живота.